Слушај, синко, да не се расправаме веќе. Голем си. Време ти е да се жениш. Треба да почнеш сам да си го вадиш лебот, да работиш нешто во дуќанот. Оти што знаеш што може да биде? Што може да се случи со мене? Кој ќе ве рани утре? Ама, бре, татко, па ти многу добро знаеш, 100 пати сум ти рекол досега. Многу сакам како прво и прво сколија да завршам. Книга сакам да читам. А колку за твојата работа, што се вели, можам и уште утре да ја научам. Кога има човек мака, сѐ може да научи. Кажи му, море мајко. Така е. Е, така е. Така е, така е. Ве слушам оттаму, си реков да не се мешам, оти машка работа е ова, ама не можам да издржам, оти мене ова веќе на инат терање ми личи. Да, бе, на инат е. На инат, ама од твоја страна. Што од моја страна? Бараше детето да учи да пее книга. Е, не, попче не го пушти. И бараше да му платиш да го научат да свири мерак. А, тамбурџија и кеманеџија ќе го правам. Ми нека знае, оти да не, и тоа не го пушти. Е, па голем је, си мисли со своја глава, не може сѐ ти што ќе кажеш тоа да биде. Е, па додека јас давам пари, ќе биде тоа што јас ќе кажам. Добро, чунки јас сум тука газда и чорбаџија во куќава моја. Тоа е така. Затоа, синко, утре сабајле рано, рано да станеш, да се подготвиш, дојдеш на панаѓур. Ќе ти дам многу пари. Ќе треба стока да изнакупиш за дуќанот и да донесеш. Ќе треба да почнеш да го работиш тоа што треба да го работиш. Ама ти реков, бре, татко, дека прво и прво сакам некоја сколија да завршам. Доста, синко! Реков, мојот збор не сакам да го правиш два. Точка! Добро, синко. Вистина, па, не преречувај му, па, татко е, мораш да го слушаш. Ај, ај, ќе ти приготвам и утре сабајле рано на пат, да знаеш. Ај, ајде, со здравје, мајко. Чекај, чекај, чекај си. Што е сега? Како што е сега? Да ти кажам, да отвориш очи. Секаков свет има. Ќе те прелаже некој, ќе ти дадат нешто скинато, нешто скапано, да не ги дадеш парите, бадила. Секаков свет има, синко, ќе те прелажат, татко ти ќе се налути и појќе нема да добиеш ни грош на панаѓур да отидеш. Ама немој да мучиш, мајко, па за толку знам. Знам. Подобро, побргу јас нив ќе ги излажам отколку тие мене. Ајде, ајде, со здравје. За тоа те бива. Ајде, ајде, со здравје. Ај, со здравје. Ај. Парите спастри ги убаво. И јас со цел ум му го наполнив џебот со пари, го пуштив. Тој трговија ќе ми правел. Од кога заврши панаѓурот, уште го нема да си дојде. Уште еднушка толкува време помина. А тој седи ли седи. Кој знае што направил со парите? Може ги загубил, ги испил, ги дал некому, му ги украле. Од кај да знам? Макере, доста. Дење, ноќе, сѐ тоа да се зборува, сѐ тоа да се зборува. Престани еднаш, ги испил, ги потрошил, ги загубил. Не е така. Еве, нека биде и по твоето, нека не ги дал за трговија, нека ги дал за нешто друго, ама како и да е ги дал, што и да направил, јас си знам, ама за сигурно си знам дека за умна работа ги потрошил. Ај, доста, бори. Аха, оти си го знам детето. Доста, бе, се ти го браниш, го лигаиш. Не е за бранење. Единец ти е, па на глава ни се качи. Само ти го лигаиш. Јас. Оти тој а, а ти на. Кој знае што направил со парите, кој знае кај ги изгубил. Е, и јас што ум имам, од него ќе правам трговец. Еј, пак тоа да се збори, дење ноќе бивало до тоа. Ајде. Бре, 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 бре. Кој е? Добар ден, татко. Еве го. Добар ден, мајко. Убав син на мајка си дојде, добре дојде, син. Оти толкав време да не се јавиш, само тебе те мислиме, само за тебе зборуваме. Да, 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 ние за волкот, а магарето на врата. Немој така, татко. Чекај, бе, чекај, шо направи? Кај ти е стоката? Купи стока. Шо направи? Татко, нити купив, нити пазарив. Не ни бев на панаѓур. Како бе? Ами што стори со парите што ти ги дадов трговија да правиш? Му ги дадов на еден учител да ме научи книга да пеам. И книга си купив. Е. Леле, Боже, Боже, што ме казни со овој? Здраво живо, пријателе. А, здраво, пријателе. Чекај да те опитам нешто. Арно се сретнавме, бе. Да не знаеш некој човек што може да ми помага во дуќанот, бе? Чунки папсав, бе? По стока јас, на дуќан јас, ха? Абе, оти вака, пријателе, право да ти кажам, син ти е голем веќе, маж станал. Оти не го земеш него, тој да го држи дуќанот. Абе, пријателе, лели знаеш, бе, го пратив трговија да чини. И што направи? Се врати. И без стока и без пари. Вели научил книга да пее и таму парите ги дал. Јако да чувме дека научил книга да пее, оти не бидува ништо од тоа. Абе, сега, за сега ништо не бидува. Трговија важно не направи. Сетне пак го прати. Трговија пак да чини, си дојде. Знаеш кога дојде? Кога дојде? Сношти дојде. Е, толкува време го чекам. И знаеш со што дојде? Со што? Со тамбура, пријателе. Тамбура? А? Значи ги дал парите на тамбурџијата. Е, така, на тамбурџијата ги дал, тамбура научил да свири. И сега не знам дали да го праќам по трговија, али да не го праќам. А? Ако имаш некој пријател, да ми кажеш, да дојде да работи, да го главам во дуќанот, па јас да си чинам трговија. Абе, не знам, пријателе, што да ти кажам. И ај, пријателе, туку ќе премислам сам. Сам. Ај, ајде, сам. Се задржавме многу. Ајде. Време е за ручек. Ајде, пријателе, по ручек ќе се видиме и ќе направиме муабети за оваа работа. Ај, со здравје. Поздрави твоите дома. Со здравје, пријателе. Ајде, пријателе. Ајде. Ајде. Ајде, синко. Ајде да ручаме, се поднаучи. Ете, мајко, уште два-три дена и ќе можам, ќе можам да свирам таму, а? Ама ајде, остај сега, ајде да ручаме. Си дојде татко ти, го виде, се лути. Не може да те слуша дрн, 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 дрн цел ден. Како може да има мерак да не му се слуша? Па шо човек ќе беше? Шо? Како да има мерак? Како цел ден на дуќан, влечи, мркни, продавај, се на него останало. Од кај да му се роди мерак да те слуша? А и ти, малку од малку да му поможеш нешто ти. Ја книгата си ја гледаш, ја ова, цел ден. Знаеш и сама, мори мајко, не ме бива за трговец. Гледам. Слушај сега, сакам да те помолам нешто. Нагори го татко да ме пушти да изучам уште еден занает. Чекај да ти докажам. Сакам да станам голем човек. Ох. Ако не биди така, ќе си легнам на брашното и цел ден в дуќан ќе висам. Уште еден. Само уште еден. Не ме лажеш, вистина. Ма не те лажам, мори мајко, кај што ќе плукам, не лижам, така да знаеш. Добро. Ќе поможам колку можам, ама од мене не чекај јас пари да му барам. Ти да си ги бараш, а јас вака одстрана колку можам, збор два ќе кажам, тоа ќе поможам, друго да не. Добро, ајде, оди ти, ќе дојдам јас. Ајде, ама веднаш да дојдеш, те чека наместено. Ќе дојдам, оди ти, ајде. Не го оставај сам. Ајде. Него ли ќе го чекам сега? И за ручек ли треба да го чекам? Тој со тамбурата таму да ми дрнка. Не ми стои ти над глава. Што стоиш? Гладен сум, ми се јади. Оди, викни го, оти ќе почнам сам да јадам. А, па и ќе си јадам. Ајде, синко, ајде, остај го тоа, чека човеков, срамота е. Стаено, се наместено, тебе те чека. Шо мислиш, мајко? Дали е сега време да му побарам пари, а? Не, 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 остај го, нека се најаде, да му биде убаво на душата. Не сега кога е лут. Налутен е, оти те нема. Ајде. А, ајде. Велиш? Ајде. Ајде. Слушај, синко, немој да ми се лутиш, ама треба и ти мене да ме разбереш. Светот ми се смее. Ништо не помагаш, ништо не работиш. Јас сам веќе не можам. По цел ден дрнкаш, дрндаш таму со онаа тамбурата. Абе, татко, ти реков, стрпи се уште малку и сѐ ќе биде како што треба. Ако не биде така како што ќе ти ветам, ќе појдам в дуќан. Слушај ме сега. Сакам да ми дадеш пак пари, за да изучам уште еден занает. И ти ветувам дека тоа ќе биде последно. Не, тоа не. Тоа не, не и не. Два пати правеше будала од мене. Два пати те праќав на панаѓур. И што направи? Два пати ми ги потроши парите и ништо. Еднаш книга учеше да пееш, сетне со тамбура ми дојде. Не, реков, толку и доста. Па добро бе, татко. Овој пат не ти бара за занает, се шегува. Да. А, што? Сакаш пајлачо да учиш, а? Не, не, бе, не, татко. Дај ми ти пари, па ќе видиш. За трговија ги бара. За трговија ги бара. Еве, слушни ме сега. Знам кај има еден панаѓур. Сакам да појдам таму стока да ти донесам. Е, така се шегува, да видиш. Е, сега помалце ти верувам. Мора да речам, ич не ти верувам сега. Мене ли ќе ме лажеш, бе? Кажи, мори, и ти нешто. Јас? Што туку молчиш? Само му помагаш. Е, дај му. Е, дај му. Од мене толку, дај му, нека биде. Еве. Дај му. Дај му. Јас мислам нешто ќе го покараш, ќе го поучиш. Та дај му, дај му, што да му дам? Па да, дај му, последно ќе биде ова. Што ќе ти стане ако му даеш? Верувај ми, татко, дај ми пари уште овој пат и ти ветувам дека ќе биде последно. Велиш последно ќе биде? Да. Добро, синко. Ќе ти дам пари. Оти велиш дека е последно. И не за друго, да не те гледам повеќе. Да одиш и да купиш стока за дуќанот. Ако овој пат направиш некој мајмунлук, да знаеш, повеќе не сакам да ми доаѓаш дома. Така да знаеш, ќе дојдам, ќе те соберам гол партал, гол пиштол и ќе те изнесам на пазар. Ќе те продам како најдолен ќелеш, најдолен смрдеж, најдолен измеќар. Така да знаеш. Овој пат ќе ги земиш парите, ќе одиш на пазар. Ова што го реков, тоа ќе го направам. Тоа е мојот збор. А и ти го даде својот збор, а ти слушна. И толку. Еј, народе, собирајте се ваму. Елате, елате на куп сите. Татко, бе. Елате и ова чудо да го видите, бе. Овој овде го продам. Татко, бе. Го продам за измеќар да биди. Кој сака, нека го купи. Ама кој ќе ме купи, пишман ќе се стори, и тој што нема да ме купи, и тој пишман ќе се стори. Синко, така се договоривме. Рековме, ако ја направиш и таа ујдурма, да знаеш оти ќе те продам. И еве, сега те продам. Ајде, луѓе, кој сака да го купи, нека кажи. За измеќар го продавам. Ама јас да си кажам, кој ќе ме купи, пишман ќе се стори, и кој нема да ме купи, па пишман ќе се стори. Еве, јас ќе го купам. Колку бараш? Пишман ќе се сториш ако ме купиш, и ако не ме купиш, исто пишман ќе се сториш. Е, па баш за инат ќе те купам. И ќе те пуштам гуските да ми ги чуваш. Е, тогаш ќе видиме кој ќе се стори пишман. Колку? Колку ќе дајш, ај? Само да се куртулам од него. Е? Татко, бре. Ајде. Еве ти пари, ова га попа да го раниш. Арно, арно, де, арно. Ама и кај мене дома да го одведеш. Ич не бери гајле. Еве едно писмо, ќе го даеш на жена ми, таа знае што треба со него да прави. Така, се пишува внатре. Се си пишува внатре. Добро. Чорбаџи, пишман ќе се прави шо ме купи, ќе видиш. Се знае, се знае. Колку? Пишман ќе се прави. Ти пишман ќе се прави што си се родил, бре. Мене тој да ми преречува. Ти знаеш што треба да правиш. Е, не, ич не бери гајле. Ај. Ти само терај си ја работата, а за три месеци ќе се видиме. Ај. Што ме гледаш, бе? Па што да правам? Ајде, бре, маври ми се од гледачи, ајде, бега од тука. Ајде. Ајде, да видиме се. Е. Ајде на сите. Ајде да те видам колку знаеш ти. Шо мајстор си да видам. Море, шо ми направи се. А, ај? Ај, ај, оп. Полека, бе. Што да правам? Таква ми е среќата. О, о, о. Што да играм се? Ајде. Кај ги наоѓаш тие карти, бре? Еј, шо се Имам, море, имам овде, овде, овде многу. Ајде и ова, бе. И таја, и оваја. Е, не играм. Не играм. Ајде, носи. Се е твое. Ајде, ајде, денеска таков ти бил късметот. Чекај да видам дали... Немам. Немам ништо појќе. Немам. Како бе, немам? Коли дери, тоа е. Се ми зеде, бре, и куќата, и дуќанот, и стоката, и коњот, се ми зеде. Е, и? Е, што ми останува се, ништо друго, туку да ом врека и да се фрлам. Е, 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 така. И што е? Не играш појќе? Нема појќе ништо, што да играм. Ај, ај. Браво. Пријателе, пријателе, бе? Е. Дојди малку, малку. Шо сакаш, бе, ти, голтар еден? Слушај ме сега. А? Ај види. Види да не ти останало некое пет паре во некој џеп. Ајде. Оти? Оти сакам јас да поиграм малку место тебе. Ајде, види. А? Ајде, ајде, ајде. Ти да играш? Јас да играм, ајде. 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 И така се загуби. Ако го изгубиш, шо? А, ме велиш, тука ако останало нешто, ако најдам. А, еве. А, сега. А, и така се изгуби и така, така. Ова ќе ми биде доста за почеток. А. Гледај сега. Ај, ај да видиме и точно. Сакам да поиграм со тебе, а? Малку. Може? Еве, имам за почеток. Леле, колку многу си имал. Јако е? Те гледам и ти се чудам. Оти, бе. Абре, јас за тоа нити седнувам, нити играм. Само знаеш што, вечерва сум нешто расположен заради ќаро. Аха. Сакаш да поиграме, а? Ајде, дај. Ајде, ќе ти го направам. Ајде. Поедничко, а? Ајде, ајде. Поедно. Поедничко. Ајде. Ајде. Море што си знаел. Дај. Сич. А. Еј, море, не. Еј. Аха. Е, аха, не, аха. Тфу, тфу. Тфу, тфу. А? Ајде, што се думаш? Ајде. Ајде, де. Ајде, де. Ете, оп. Што ми направи, бе? Ништо не ти направив тебе, пријателе. Виде ли? Видов. Го вратив сето она што ти го загуби. А. Ама сега сѐ е мое. А јас сега ќе ти го вратам она што ми го даде ти за почеток. Повели. Е така, ако не ти е кејф, можам јас и ова да ти го дадам. Само ќе треба да се договориме за нешто. Чекај, чекај, чекај. Што? Не играме повеќе? Абе, не да не иќам, ама, слушај, да не се пишманиш. Види и самиот, јас го вратив она што тој го загуби. Ако сакаш ти, ајде, реши, ајде. Ајде, де. Чекај, де, чекај, полека. Доста ми. Доста ти? Така да знаеш. Е, ако ти е доста, мајката ти тр... Ајде. Ај, ќе си одам. Доста ми. Ај, па утре пак, ај. Ајде со здравје. Е па, пријателе, овие пари не се мои. Твои си се. Јас сум на ниет да ти ги вратам. Се, само сакам од тебе да ми го дадеш писмото што ти го даде стопанот мој. Ништо не му правам. Ќе го отпечатам, ќе го прочитам и пак ќе го запечатам. Така. Видова? Еми, видува, како не. Ајде. Како не видувам, дај ти, а? Дај го писмото. Е, сега. Чекај. Ќе ти го дадам, Убореше. Аха. Ќе го прочиташ, ама пак ќе го запечатиш. Без гајле биди. Ај, а јас ќе одам да видам да не имам некои нови муштерии. Ајде, оди. Ајде. Ама така, како што се договоривме, нели? Терај работа. Ајде. Ајде. Пак. Мајката. Да. И да ги паси гуските, да го чисти нужникот и да ги праи сите други гнасни работи. И еднаш на денот да му даеш една корка леб. Мајката, еднаш на денот корка леб да ми даел. Е, сеа ќе видиш, сеа ќе видиш, сеа ќе напишам ново писмо и исто вака ќе го печатам. Арно шо ми кажа дека има ќерка и тоа единица. Ќе види тој, јас да му чистам нужник. Зајди, зајди, јасно Сонце, зајди, помрачи се, се, и ти јасна ле месечино. Јао, зете, жал ми е што ти ја кинам песнава. Ама царот те слушнал од спротива и сака да те види. Сака да те чуе и да те види. Ај, мајка. Царот сака да ме види. Царот. Да појдам? Уште прашуваш. Цар те вика. Штом од песна те вика, зарно е. Знаеш, царот е најголем и најдобар другар на татко. Кога татко се враќа од пат, царот со топови пука. Да се знае дека пријателот му се вратил. А така, значи. Е, ќе појдам кај царот и ќе се сторам најголем пријател со него. И ќе видам после дали ќе фрла со топови кога ќе се враќа таткото. Е, немој, зете, така се. Оти? Е. Ами јас не го расипувам пријателството нивно, туку си правам свое пријателство со царот. Ајде, оди сега да не те чека царот. Море, има да чека, има да почека, оти се знај кого има да чека. Што е ова, бре? Оти топови не пука кога влегувам јас, бре. Што му е и на царот? Си најде царот поголем пријател. И за атер негов не сакаше да пука, оти новиот пријател му рече: „Нема да пукаш“, и царот не пукаше. Кој си, бе, ти? Кој е овој овде, бре? А? Чекај, бре. Ја, позаврти се. Да не си... А, мажу, бе, чекај. Речи добар ден, направи едно здраво живо со жената, со ќерката. Добре дојде, татко. Баци, бре, така. Ами, со зетот? Овој овде, овој Носко зет. Немој. Кај ти се гуските, бре, Носко? Ти реков јас тебе, дедо, дека пишман ќе се праиш. Дедо, бре, каков дедо, бре? Зборуј ти што треба да се зборува, ајде. Ќе зборувам, почекај малку, еве, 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 на. Што? Сам си го пишувал, сам читај си го. Е. Што се? Мое, јас сум го пишувал, се гледа. Умно и разумно. Донесе што се вчера. Дома за да го земеш за милата ќерка. Мило се дојдам. Царска свадба. Царска свадба ќе праиме, да се да облечиш. Го облечиш. У најскапо со на љубов и немој се да се налутиш го, многу не се џувам да немој да го налутиш, оти голем џуе ќе ти царот. Ќе ми царот голем џуе. Јас домаќинке, ова ти го пишам. Ти со царот велиш пријател си, а? Прв сум до него. Ај сега, бакни рака, ќерко. Да ве благословам. Ај ти бе, суртук, гускар, стани. Немој така, дедо. Немој, немој ти мене така, дедо. Фала. Баци уште еднаш. А, така. Фала. Да ве благослови, да се запрегнете сега да направиме една свадба, цел свет да ни заблазнуе. Разбирате? Е? Е, па, ти како што рече, така излезе. А те купив затоа што сум инаечија. Да видам, али ќе бидам пишман, али нема да бидам пишман. Да. И да ти кажам право, пишман сум, оти ме прелага и зет ми се стори. А не сум пишман, оти до царот седиш и чест ми правиш поголема. Та и царот мене чест ми прави поголема. Да ти кажам право, алал да ти е. Јас ко ти го дадов ова писмово, не знаев, бре, оти ти си знаел да читаш и да пишуваш книга. А, затоа ме прелага со тоа твое знаење. Е, сега кога е наредена работата, дедо, можам ли да напишам едно писмо да ги викнам моите на свадба, а? Пиши, синко. Пиши на родителите. Велиш ти имаш и родители. Ти на кого си, бре? На мајка ти или на татко ти? По сурато? А. На мајка ми. А, шо сваќа ќе имам, значи. Арно, арно, вие две кабает немате. Секоја наука во животот може да ти спаси глава. Ако не знаев да читам, ќе бев гускар, а не чорбаџиски зет. Ако не знаев да играм комар, не ќе го откупев писмото. Ако не знаев да свирам тамбура, никогаш не ќе ме чуеше царот. А сега сум на служба кај него и сум платен толку што можам да ти го вратам сето она што ти го поарчив. Да ми дојдете на свадба и сите да се израдуваме. Виде ли, татко, дека секој си има свој пат во животта. И, арно го навидел. Браво, бе, синко, благословен да си. Е, така, и знаеш што? А? Кога ќе го видиш, прошка од него да бараш, што го продаде така. А за да ги научи овие занаети, ушите ми ги направи како галички тапани. А, со тамбурата. Е, така било пишано. Убаво е. Ајде сега со благослов да се подготвиме и да кинисаме на пат. Најубавите алишта подготвиме ги. Ајде. Ајде. Ајде.